Од денеска официјално започна уписот на нови првоодделенци во Основното училиште Свети Кирил и Методи за новата 2018-2019 година. Според списокот на МВР во ова училиште, заедно со подрачните училишта, вкупно се очекува да бидат запишани 135 првачиња. Поканите до родителите на време се пратени, а за упис се потребни следните документи. Според Законот за основно образование, уписот на првачињата се врши во месец мај, конкретно во нашето училиште Свети Кирил и Методи Кочани. Официјално започнуваат уписите од денес. Училишни обврзници за ова, односно за наредната учебна година, 2018-19, се дечињата родени 2012 година. Уписите ќе се вршат и во нашите две подрачни училишта. Во село Горни Подлог ќе се извршат на 18 мај, во село Бели на 21 мај. Би сакала да ги информирам родителите кои што имаат дечиња за упис. Потребни документи се извод од матична книга на родените за детето, не мора да биде оригинал и не мора да биде нов изводот, нели, да не е постар од 6 месеци. Потврда од вакцинален статус за детенцето кое што ќе се запишува, потврда за прегледана орална празнина и документи за лична идентификација на родителите. Поканите веќе се доставени до родителите кои што имаат училишни обврзници за наредната учебна година и апелирам, доколку не се добиени сѐ уште поканите, а знаат дека припаѓаат во нашето училиште, слободно нека се јават на упис кога ќе можат. Уписот, изјави Атанасовска, се врши на начин на кој се води неформален разговор со ученикот, за да се утврди колку ученикот е подготвен да се прилагоди во новата средина. Уписот на првачињата подразбира еден неформален разговор, бидејќи такви се насоките од надлежните институции, не постојат стандардизирани тестови за проверка на подготвеноста за тргнување на училиште, како што реков, еден неформален разговор преку кој ние ја увидуваме емоционалната, социјалната и интелектуалната зрелост на детето за поаѓање на училиште. И во останатите училишта тече уписот на нови првоодделенци. За новата учебна година е планирано да бидат запишани околу 300 првачиња во основните училишта во општината. Инаку уписот ќе трае сѐ до 31 мај, односно оние кои нема да имаат можност да се запишат во предвидениот термин, тоа може да го сторат и во месец август, сѐ до почетокот на новата учебна година.